Секторот за внатрешни работи Штип во координација со Одделот за криминалистичка полиција при Бирото за јавна безбедност расчисти шокантно убиство и поднесе кривична пријава против 74-годишниот Д.А. од Штип. Тој се сомничи дека во домот во кој живее во Штип, без нејзина волја, ја држал 79-годишната Б.Н. од Штип, а потоа со остар предмет и нанел убодни рани од кои починала, пошто телото го закопал во неговиот двор. На 24 октомври 2025 година, 84-годишната Д.О. пријавила дека нејзината сестра исчезнала. По превземените мерки, на 10 ноември бил извршен претрес во домот на Д.А., каде биле пронајдени траги од крв и други докази за кривичното дело. Осомничениот веднаш бил лишен од слобода и спроведен во затворот во Куманово со мерка притвор од 96 часа. По вештачења и дополнителни разговори со полицијата, Д.А. детално ја открил својата злоупотреба и методот на извршување на свирепото убиство. Телото на Б.Н. било пронајдено и предадено на обдукција по наредба на јавен обвинител. Д.А. сега е изведен пред судија на претходна постапка, кој му одреди 30-дневен притвор, додека истрагата продолжува, а јавноста е потресена од суровоста на овој немил случај.